Се мобилизираат Македонците во Канада против квислиншката и предавничка влада во Македонија. Се очекува тие да донесат одлуки и мерки против оваа влада, со што би го искажале својот огромен револт за укинувањето на радиодифузната такса и зголемувањето на акцизата на дизелот. Од извори блиски до македонската дијаспора во Канада дознаваме дека е решено Македонците иселеници на своето доаѓање во родната грутка да им даваат на роднините по 5 наместо досегашните 10 долари, со што директно ќе се изврши економски притисок кон владата поради намалениот влез на девизни средства. Покрај овој силен економски притисок, решено е и сите Македонци во Канада да стават сонце од Кутлеш на својата профилна слика на Фејсбук, со што и дефинитивно би паднала владата во Скопје.